Сите нека почиват во мир. Попладне верниците ќе раздаваат за душите на починатите. Започнува задушница. Со раздавање на лепче и локум, денес посно, тие ќе ги спомнат своите блиски починати. Преку оваа традиција тие изразуваат почит и љубов, верувајќи дека молитвите и даровите што ги принесуваат на овој ден можат да помогнат на душите на починатите да најдат сопствен мир. Е, па, кој што си сака по оној ден, ние имаме обичај, без дечиња нешто да не деш. И се со во овоше, нешто како било од маркетот, како политанки, што било, се се носи. Тутрички. И тутрите ги забрави, и тутричките. Лукум. Практикувате ли го и денес тоа? Да. Само не можам да одам, не сум способна, иначе идам на таков ден. Што најчесто се раздават? Е, па тоа е тутрички, локумче, маслинкичка, што е посничко тоа. А после јас си раздавам дома. Те, на пример, имам познати, ќе напунам кесата, што е јадела мајка ми, на пример, од се ќе купам и кесето готово. Порно да се спремаме, починатите ќе чекаат. Имам починат татко, нашите починати ќе чекаат. Инаку, раздавањето на лепчето и локумот се едни од најважните обичаи што ги практикуваат верниците. Тоа е символ на духовното соединување и спомнување на сите оние кои се одделени од граѓаните, но чии души остануваат живи секогаш во нивните срца. Традицијата повикува на благосостојба, мир и љубов меѓу живите и мртвите.